Завршува снимањето на првиот охридски игран филм «Дедо и внук». За прв пат во понувата македонска историја, еден филм во целост се сними во стариот дел на Охрид, во кој најмногу е застапена старата градска архитектура, а креиран од авторот Илија Пиперковски, кој живее и твори во родниот град. Според добрите познавачи, Охрид има идеални услови за развој на филмската индустрија. Пиперковски верува дека после «Дедо и внук» многу негови колеги ќе снимаат филмови на брегот на Охридското езеро. Се радувам за тоа што дека градот Охрид ќе си биде поставен на мапа во светот, дека ќе биде и идеална локација за снимање на други играни филмови, без разлика кои колеги од странство сака да дојдат. Имаме инфраструктура, имаме логистика, не само за драми, туку за било кој жанр на филмови. Првиот целосно охридски филм, сниман во стариот дел на градот, ќе го афирмира Охрид ширум светот. Најголемиот дел од сцените се снимани на култното сарајште и најсликаната црква Канео. Го промовираме, што се вели, Охрид како филмски град. Меѓутоа, за да стане Охрид филмски град, треба едноставно светот да види еден филм кој што е реализиран комплетно во Охрид. Филмот ја раскажува приказната по смртта на еден млад пациент, во која младиот доктор Никола се обидува да направи ред во својот живот и оди во посета кај неговиот дедо, кој не го посетил цела деценија. Главните улоги во филмот ги толкуваат Дејан Лилик, заедно со Селаетин Билал. Не беше тешко, така лесно беше и едноставно. Сцените што беа во сценариото, тие ги снимавме. Не беше ни тешко, ни напорно. Јас во сценариото сакам да бидам фудбалер. Се очекува филмот да биде завршен до крајот на годинава, премиерно да биде прикажан во Охрид, а потоа да биде дел од повеќе светски филмски фестивали.